Македонската дијаспора има можност на наредните парламентарни избори да избере тројца пратеници кои ќе ја претставуваат во Парламентот на Република Македонија. При тоа целокупната дијаспора ќе претставува една изборна единица, во која што нејзините жители од сите континенти ќе можат да гласаат за својот кандидат, независно од местото на неговото живеење. Една од опциите за кои што може да гласа дијаспората е партиски независниот кандидат Илчо Андоновски, кој моментално живее и работи во Торонто, Канада. Роден е во Скопје 1964 година. Живее во општина Карпош, каде што и го заокружува своето образование како дипломиран електроинженер. Честопати ги претставува своите училишта на различни научни и спортски натпреварувања. Стапува во брак со својата колешка Драга Бурназова од Охрид, со која имаат две деца, Александра и Андреј. Сопственик е на фирма за изработка на кориснички апликации, која што ја поседува 10 години, се до своето преселување во Канада 2002 година. По доаѓањето во Канада, работи 6 години како финансиски и буџет аналист во телекомуникационата компанија Bell Canada. Споделувајќи ја потребата за меѓусебно помагање со останатите иселеници, еден е од основачите на Македонскиот центар за културна и социјална интеграција во Торонто. Активно учествува во настаните од културен, спортски и социјален карактер, со што допринесува во јакнење на дружењето на иселениците од македонската заедница. Како дел од организацијата Македонски центар, а подоцна и како сопственик на компанијата И плас плас, учествува во организирање на концерти и настапи на македонски музичари, како од Македонија, така и од Канада. Со својот интернет портал macmedia.ca од 2010 година продуцира повеќе од 60 видеозаписи, со кои што врши презентирање и промовирање на македонски уметници, спортисти, општествени работници, истакнати граѓани, како и организации и манифестации од целиот свет. Покрај промовирање на македонската култура и уметност, од 2013 година станува претставник на шест македонски винарии, чии производи успешно ги презентира на пазарот во Канада под маркетинг името macwine.ca. Се надеваме дека тие што го познаваат, но и тие што го запознаа сега, преку ова кратко претставување, ќе го ценат неговиот досегашен ангажман во македонската заедница и со својот даден потпис ќе ја верификуваат неговата кандидатура. Кратки црти од областите на дејствување како партиски независен пратеник од дијаспората ќе бидат презентирани во наредниот видеозапис.